Дедо, дедо, прво поздравете се со посетителите, со Нека ви е честито. Од Бога благословено, да сте живи и здрави. Благодарам многу. Да му Бог да живи и здрави. До Гаврил не можеше да дојде, се извинувам. Мило ми е ви сте тука. Да, многу благодарам. Да сте живи и здрави. Господ Бог. Како сте? Добро. Океј. Да сте живи и здрави, Господе благослови. Дедо, ова е претседателот на црквениот одбор од нашето село и главен иницијатор за покренување на изградба за црква. Името како ви е? Петро Методовски. Методи. Да. Кирилица од мене создадена. Сигурно. Темелот на словенска. Ај сега, ај сега одиме. Може, може. Одиме полека, дедо. А натаму. Времето ми се поправи, времето, времето. Мами, и небото се радува, тоа се смее. Јас му реков на дедо Гаврил, се молиме времето да биде добро. Не, Добро. Добро, така се јас. Има нешто написано. Не, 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 знам, не знам. Имаме малку тема. Отворено ли? Отворено. После обред. Не, не, не. Тој ќе ми помогне. Шапка се ме даде. Значи, тере, вика, вртете. Тројче. Ова е подготовка. Како се спрема се? Абе, младенец, младенец. А? Запалете. Едно кибритче, молам. Сега, ако сакате помалку. Ево овде, здола, здола, ево. Благослови, високопресвещенниче, владико Стига-Зорарен. Ќе остава пари. Да може и пари секој учесник. После ќе се врнат, тоа е веќе треба да Знае, тоа е историја. Изврши го. Ќе те фане апаратот, не си. Молив да не има некој обичен. Или фломастер, било што. Што е тоа? Не. Пенкало не. Што е тоа? Не, не, не пенкало. Молив се, бе, да не. Ето. Мајстор, си е мајстор. Без мајстор ништо. Благословен е нашиот Бог сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Бог Господ. Бог Господи, јави ся нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господи, јави ся нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господи, јави ся нам, благословен гряди во имя Господне. Богородице прилежно, нине притецем грешни и смирени, припадем покаяни, зовуще из глубини души. Владичице, помози нам, ни милосердовавши. Очи ся погибает от множества прегрешени, не отврати Твоя рабичи, Тя бо едино надежду имами. Милосердия двери отверзи нам, благословеная Богородице, надеющуся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою одет. Ти бо еси спасение рода христианскаго. Господу помолимся. Господи, помилуй. Ти си свет, Боже наш, Тебе те славиме, Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нам. Святи Боже, святи крепки, Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Вон мир всем. Ко Солуњанон первого послание святаго апостола Павла чтение. Братие, святия освящаеми от единаго сия же ради, бо не стыдит ся братию нарицати, глаголя: возвещу имя Твое братии моим, посреде церкве воспою Тя. И паки аз буду надел ся на ни, паки се аз дети, яже ми дал есмь Бог. Понеже бо дети преошли ся плоти и крови, той преискрени преошли ся теже, да смертию упразднит имущаго державу смерти, сиреч дьявола, избавит всех лиц и страхом смерти чрез житие повиненше беша работе, не от ангелу бо когда прием, но от семени Авраамова приемлет. Отнюдь же должен бе посему уподобит ся братии, да милостив будет и верен первосвященник, яже Богу, во еже очистити грехи людския. Внемже бо пострада сам, искушен быв, может искушаемым помощи. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Премудрост, прости, услышим святаго Евангелия. Мир на сите. И духови твоему. Ќе се чита од Светото Евангелие на Јована. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да слушаме. Во она време отиде Исус во Ерусалим, а во Ерусалим имаше општа бања која се нарекуваше Витезда, која имаше пет притвори. Во нив лежеше големо множество болни, слепи, хроми, суви, кои чекаа да се раздвижи водата. А ангел Господен од време на време слегнуваше во бањата и раздвижуваше водата. И кој прв влегуваше по раздвижувањето на водата, оздравуваше, од каква болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолим ся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолим ся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии Святей Божией Церкви и соединении сей Господу помолим ся. Господи, помилуй. О высокопреосвященнейшем митрополите нашем Михаиле, честном пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолим ся. Господи, помилуй. О благоверном и Господи нашем, Господу помолимся. Господи, помилуј. О веснице, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуј. О еже освятитися водам всем силою и действием наитием Святаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуј. О еже снисходителия на води сия очистителному Присущныя Троицы действу, Господу помолимся. Господи, помилуј. О еже быти води сей исцелителней душ и телес и всякия сопротивныя сили отгонителней, Господу помолимся. Господи, помилуј. О еже ниспослати Господу Богу благословение Иорданово и освятити води сия, Господу помолимся. Господи, помилуј. О всех требующих от Бога помощи и заступления, еже просветитися нам просвещением разума единосущную Троицу, Господу помолимся. Господи, помилуј. Яко да Господ Бог наш показит ни сини и наследники Царствия Своего, води сея причащением же и покроплением, Господу помолимся. Господи, помилуј. Да избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужди, Господу помолимся. Господи, помилуј. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуј. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуј. Велеславни Боже, кој правиш безброј и многу чудеса во животот на луѓето, Ти се молиме, испрати ја Твојата пресвета небеска благодат на Светиот Дух врз оваа вода и освети ја. И дај Боже да биде за зацврстување на темелите на овој свет дом што ќе биде изграден на ова место. Освети го, Боже, зацврсти го, Боже, да биде поставен на цврсти темели божествени во веки веков до скончанието на века. Амин. Боже, благослови ги жителите на ова населено место Росоман. Нека, Господи, Твојата благодат секогаш ги оросува со небеска благодатна роса. И овој свет дом да биде извор на благодатни сили, кој ќе ги укрепува во секое добро, во добрина, во благородност, во преуспевање во секое добро. Господи, преку молитвите што ќе се принесуваат во овој свет храм, преку жртвата божествена на светата литургија, облагодати ги луѓето што ќе ја посетуваат оваа света црква. Дај им, Господи, мир во душите. Дај им, Боже, мир во семејствата, љубов меѓу мажите и жените, меѓу децата и родителите. Во целото село да има љубов, еден дух и една сила, братство и единство, осолено со благодатта на Светиот Дух. Еј, Господи, така да биде. Амин. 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 Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи всем православным христианам нашим, на сопротивнија даруја, и Твое сохрањаја и крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоја и благослови достојание Твое. Победи всем православным христијаном нашим, на сопротивнија даруја, и Твое сохрањаја и крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоја и благослови достојание Твое. Помени православным христијаном нашим, на сопротивнија даруја, и Твое сохрањаја и крестом Твоим жителство. Благословење нашиот Бог сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети бессмертни, помилуј нас. Свети Боже, свети крепки, свети бессмертни, помилуј нас. Свети Боже, свети крепки, свети бессмертни, помилуј нас. Пресвета Троице, помилуј нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконија наша. Свети, посети се немощни Твои ради. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и ние оставяем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас од лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуј. О еже призрети милостивно на место сие, созданную в нем церкве во славу Пресвятыя, славныя Троицы, избранной благословением Своим небесным, благословите, Господу помолимся. О еже благословити доброе сие намерение и дело рабов Своих, живущих во веси сей, о еже благословити начаток основания здания сего и благолепно во славу Пресвятыя Троицы своего начало его положися, и спешно совершенное кроме всякаго препятия произвествия силою, действом и благодатью Пресвятаго Духа, Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже труждающуся делителем благопоспешествуя всем подати дела, руку исправити в совершение силою, действием и благодати Пресвятаго Духа, спешно произвести, Господу помолимся. Отче и Создателю всяческих, Боже, дело рук наших славе Твоей начиняемое, Твои благословения спешно исправи и силою Твоею совершение скоро произведи, яко един всесилен и человеколюбец. Небесе после благодать жизнодавче и освяти всем сквернам явию быти очищение. Господи, помилуй. Господу помолимся. Помилуй. Господи, приклони го Твоето уво и послушај ме. Господи, преку, Господи, што ги преклонуваме нашите глави пред Тебе, поклонети ги главите. Господи, ова го правиме да покажеме дека сме послушни чеда Твои и секогаш ќе одиме според законот на Твојата волја. Удостои не, Господи, да се исполниме со осветувањето на оваа света вода, со која ќе се осветат камењата темелници во основите на овој дом Твој. Господи, Ти живееш на небесата и целата земја не може да те опфати, но Ти од љубов кон нас дојде, се облече во човечко тело, стана човек и живееш со нас во нашите домови, особено во светиот храм. Господи, Ти се молиме со сета душа и со сето срце, со сето наше битие. Благослови ги мајсторите што ќе ѕидаат, мајсторите што ќе ги направат сите работи во овој дом. Удостои не, Господи, да ја видиме оваа црква великолепна, изградена, да ја осветиме и да влеземе во неа во молитва и да стане дом на благодат, дом на сила, дом на благослов Твој за луѓето што ќе се молат, за сето село, за околните села и за околните населени места. Господи, давај плодородие на нивите, на овошниците, на лозјата. Пази ги, Боже, Твоите луѓе од лоши инсекти, од лоши ветрови, од ненавремени дождови, од суши, од мразеви и од се, Господи, што може да наштети на животот на Твоите луѓе, што сакат да Те слават и да Те прославуваат. Господи, послушај ја нашата молитва во овој час. Послушај ја и услиши ја и благослови ги Твоите луѓе со секое добро, благослови ја нивната добра намера и надари ги со секое добро во овој и во идниот живот. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Объедини православным христианом нашим на сопротивния даруяй, и Твоею се благословуваат и се осветуваат овие камења, темелници, Господи, со окроплението на светата вода, да бидат непоколебливи во основите на овој иден храм, што ќе се изгради во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Амин. Се создава црква. Се основа темелот на оваа црква идна, посветена на Светата Животворна Троица, на Отца, Сина и на Светиот Дух. Амин. Се осветуваат камените темелници преку светата вода во основите на оваа црква што ќе се изградува во името и чест на Света Троица, на Отца, Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Амин. Благословено и знаменито да биде ова место, на него да се изгради дом молитвен, дом на Бога пријатен, во чест и слава на Светата Троица, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Македонска православна црква, епархија Повардарска, Девеловоден број 2, 14 јануари 1990 година, Тито Велес. Повелба. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Ние, митрополитот Повардарски Михаил, ја положуваме оваа повелба како благословена основа во темелите на новоотпочнатата Црква Божја, посветена на Светата Единосушна и Неразделна Троица во село Росуман, архиереско намесништво Кавадарци. Положувањето на камен темелникот го извршуваме и во присуство на општинските и месните органи на Собранието на општина Кавадарци и на село Росуман, во присуство на свештенослужители и многуброен православен народ од населбата и околните села на 14 јануари 1990 година, село Росуман, митрополит Повардарски Михаил. После ќе говори дедото. Шишето каде е? И сега продолжуваме, да ние имаме уште. Овие. Господа. Господи, помилуй. Јаше молим се о високопреосвященнейшем митрополите нашем Михаиле, о еже молим ся, о еже Господу Богу нашему услышати глас моление нашего и благословити дела рук наших, рцем си: Господь, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Јаше молим се, о еже приставити делу сему святому ангела хранителя од всякаго зла, обстояние видим, невидим врагом пребияти, зло еже и деяти укрепяше, рцем си: Господи, услыши и помилуй. Услыши ни, Боже, Боже, Спасителю наш, упование сих концев земли суши, морем далече, милости, милости буди, Владико, о гресе наши помилуй нас, и основателе святаго храма сего, милостив бо и человеколюбец, Бог еси, Тебе славу возсилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Тиот ден дојде, да е благословен од Бога, да сте благословени и сите вие што оваа прекрасна иницијатива ја доведувате до нејзиниот крај. Пред малце ја прочитавме граматата која ќе се стави во основите на храмот. Тоа ќе биде тапија на храмот, дека жителите на селото Росоман на денешен ден, на Стара Нова година, на Свети Василий Велики го стават каменот темелник во основите на својот иден прекрасен православен храм, посветен на Светата Животворна Троица, на Отца, Сина и на Светиот Дух. Браќа и сестри, што значи црквата, храмот Божи во едно населено место, тоа можете вие најдобро го знаете и ќе го знаете. Досега не сте имале црква. Откако црквата ќе биде изградена, откако ќе биде осветена, откако ќе биде уредена како вистинска црква Божја, вие ќе се радувате заедно со сите нас со голема радост. Она што е темелот на куќата, тоа е темелот на животот на едно населено место, Светата црква. И Господ ве просветил идната црква да му ја посветите на Него, на Отца, Сина и на Светиот Дух, на Света Троица. Нашето учење за Света Троица не е учење во три Бога, тоа е еден Бог. Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Браќа и сестри, секој човек е слика на Света Троица. Ние имаме ум, имаме чувства, имаме и волја, разум, чувства и сила за дејствување, волја. Не сме тројца, секој е еден, но има три основни сили. И Господ не е три Бога, е еден Бог. Отец, Син и Свети Дух. Тоа е во исто време и поука дека сите треба да живееме како еден. Семејство како еден човек. Во секое населено место како еден човек. Во целата наша земја и републиката и пошироко целата наша заедница треба да живееме како еден човек. Јас сум запознат кој живее во селото Росоман и се радувам што на денешен ден сите имате една душа и едно срце. Ние сите сме православни христијани, браќа по крв и по вера. Нека нашата православна вера биде таја која ќе ни постави основа за уште посложен живот меѓу вас. Јас сум слушал за вас многу и знам дека си живеете добро и како соседи, без разлика што едни имаат по потекло една народност, други друга народност. Но ние треба да покажеме во ова населено место дека љубовта Христова ги Слева луѓето во едно, ги прави како еден човек. И нека црквата што ќе изградите да ви помогне уште повеќе да го градите ово братство и единство на дело. И јас ќе бидам горд и многу весел, многу радосен, ако тоа биде така. Така ли ќе биде? Амин да биде така. Амин. Амин. Тука има многу дечиња, јас се радувам. Тие дечиња ќе го паметат овој ден. И тие ќе остареат. И тие ќе имаат бели коси. Ако се машки, ќе имаат и бели бради, како до владика, бели мустаки. Ќе бидат штрби и тие. Но ќе го паметат овој ден, прекрасен зимски ден, огрејан со Божјото сонце. Ништо нема случајно, браќа и сестри. И небото се радува на вашата радост. Кој можеше да помисли дека денешниот ден ќе биде како пролетен ден? Нека оваа радост биде заложба дека вие ќе ги прегнете сите ваши сили, што побргу ова грандиозно дело што го почнувате да биде завршено на време. И можете ли да ја замислите радоста што ќе ја имаме кога ќе ја видиме оваа прекрасна бела црква пред нашите очи и кога ќе влеземе во неа да ја осветиме и кога ќе ја осветиме? Радоста ваша денес е голема, но тогаш ќе биде 1000 пати поголема. И дај Боже, дај Боже црквата да биде вистински дом Божи. Да биде дом на молитва, дом на радост, дом на сили, дом на здравје, душевно и телесно, и што е најважно, да биде дом на Дух Божи, дом на слога. И ако има во некоја душа нешто мрачно, ако има некаква омраза, да исчезне, да го дочекаме тој ден како со едно срце и со една душа, да го славиме Бога и тој нас да не прослави. Бог слегна од небото, стана човек. Ние луѓето да стануваме се повеќе слични на Бога, да се облагородуваме. Мајките и татковците да ги воспитуваат децата во христијанскиот дух, кој е многу плоден и кој многу ветува. Децата да ги слушаат своите родители. Во Светото Писмо пишува: „Слушај го, слушајте добро, слушај го твојот татко и слушај ја твојата мајка, за да живееш долго на земјата.“ Ќе повторам уште еднаш оваа заповед. Деца, за вас особено. Слушај го својот татко. Слушате ли? Слушај ја својата мајка. Не само слушите, да послушувате. Да ги послушувате, не да ги слушате, да на едното да влезе, на другото да излезе. Да ги слушате и да ги послушувате во се. Слушај го својот татко, слушај ја својата мајка, за да живеете долго на земјата. Долгиот век, Господ вели, е дар на оние послушни деца. Не само децата, да си ги слушате вашите учители, учителки. Сте послушни? Уште повеќе да бидете. Да ги слушате сите постари луѓе. И тогаш, кога ќе се научите да бидете послушни, утре вие кога ќе бидете родители и учители, и вас да ве слушаат. Ето со тие неколку зборови, браќа и сестри, ние завршуваме нашата свеченост, божествена и света, и сега ќе ги ставиме камените темелници, за да бидат цврста основа за ова што ќе го градите. Нека љубовта меѓу вас расте и Божјиот благослов да биде со вас. Амин. Амин. Ваше Високопреосвещенство, господин дедо Михаил, претставници на општествено-политичките организации од град Кавадарци и сите присутни браќа и сестри на овој свечен момент. Посебно ми е мило што баш мене ми се даде можност на овој собир да ве поздравам од името на Иницијативниот одбор за изградба на црквата Света Троица и ви се заблагодарам на одзивот и вниманието кое ни го посветивте. За нас, жителите од ова село, е денес посебен ден. Велам посебен, бидејќи денес сите ние одбележуваме заеднички момент, осветување темелите на храмот Света Троица. Ова беше давнешна желба на сите нас, но од оправдани причини досега не беше реализирана. Но народот вели: никогаш не е доцна. Па носејќи се и ние со таа мисла, еве го искористивме овој момент кога условите созреа и ја реализираме идејата. Навистина, за време на формирањето на иницијативниот одбор имаше мали проблеми, а и откога се формира тој, проблемите беа присутни, бидејќи тешко одеше за добивање на место, локација, но еве, сега донекаде спремни го започнуваме градењето на овој објект, црква, светилиште на сите нас овде, иако не има од повеќе краишта на земјава. Но ние живееме овде и создаваме, градиме, па еве и овој објект, црква, ќе биде едно од повеќето наши дела. Посебно ни е драго што од денес уште едно кандило ќе биде запалено и ќе го зголеми факелот од светлина на македонската православна Свети Климентова црква. Затоа ве молиме, сочувствувајте со нас, радувајте се, па така сплотени да ја поделиме заеднички радоста, па со ваша помош, со помош на општествено-политичките организации од град Кавадарци, жителите од оваа село, сите патриоти и верни чеда на македонскиот народ и нашата Македонија, го изградиме овој објект. На крајот ве поздравувам сите вас кои дојдовте и ја зголемивте нашата радост и се надевам дека за кратко време ќе се собереме и ќе ја осветиме, пуштиме во употреба црквата, сите заедно и со поголема радост ќе го означиме хронисувањето на нашиот труд. На многу години и нека започнатото дело со успех го завршиме. Амин. Кај ќе се става? Кај ќе се види? Имате таму на ќошињата ќе се. На ќошињата ќе се става. Земите сите по еден. Изволете. Најтешкиот претседател да ви го дадеме на вас. Ајде, претседател. Вие, да, нашиот. Ајде и дедо Методи, дедо Методи претседателот. Ете, заедно. Ела, дедо Методи. Не, оче, оче. Дедо Методи да го, а? Дедо Михајл. Но ќе направиме место да појдеме на олтарската апсида напред. Бетончето да биде принесено поблиску и таму. Како ќе се стави бетонот. Опет. Земи, дај каменот на некој од нив, крстена вода, еден нека носи во силокот и да се попрскаат темелите комплет. Ајде ти, отец. Кадилницата каде? Ете кадилницата пред човекот. Ете, ако се цели веќе. Кадилницата, дај на чичко Пенчо, дај. Чичко Пенчо е мислам. Сакаме да најави. Не, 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 може, може. Може, може, може. Едно мало внимание. Откако ќе биде поставен камен темелникот, во апсидалниот дел, на местото каде ќе биде олтарот, кој сака може да си запали покасно веќе и свеќи. Таму ќе има, во близината ќе може да си стави. Дедо. Ајде. Кој да даде? Тргајте, дедо, вие полека, оде. Ајде, оди на. Со ќе одиме ние полека. Одете, кадете и пејте го тропарот. Таму нека се рачите само таму, нека има. Јаве. Деца, ајде, деца. Еден малку. Четири, пет. Ајде, полека, полека. После ќе се исчисти. Ќе се исчистиме. Хајде, ова е Бранко, бе, да слика да. Над тебе, над тебе. Ајде. Стани, исправи се. Ајде. Претседател. Ајде. И тој на крајски стани. Сите ти, јагне, нема ли јагне? После ќе си подати. Во крст ги нема. Има. Се има, се има. Ајде, ајде, име славно. Име славно. Словенска просветителска. Кирил. Попрскал ти со вода? Да, да. Ај бетончето сега не е направено. Сите три тука ги ставивте, десна страна. Четири накрес. А, да, четири. А дај, дај повелбата, шишето со повелбата. Шишето. На масичката у средина. А, не, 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 шишето. А, за 15. Спаси, Господи, люди Твоја и благослови достояние Твое. Обети всем православным християнам нашим, на сопротивния даруя. И Твое сохраняяй крестом Твоим жительством. Чекај, шишето. Чекај, шишето. Сега да го ставиме шишето овде. Ајде, вие. Полека, полека. Ето. Право. Е, така. Чекај, седи да земе ти понатаму. Ајде. Водичка. Спаси, Господи, люди Твоја и благослови достояние Твое. Християнам нашим, на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жительством. Сега од градежниот, од одборот за изградба нека земат уште некој, нека стават. Ајде. Е, сега ова што имате вие. Докторе, ајде, мајсторче. Деца, ние можеме. Правите ни кадо. Нека Илија. Добро, владиката кажа кога он ќе рече. Силокот имај. Чекајте, направете пар. Само направете пар. Готово. Методе, каде Димчо? Димчо ли викаш до пут? Таму го, таму го. Јонче беше тука, Јонче. Јонче беше тука. Ја ќе закопам. Кај има нож? Кај има нож? Каде Диме, бре, ајде? Ајде тука. Таму го. Ај, главата таму за нека се насипа. Главата не се да кажат они. Јас сум одреден, само чекам да кажам. Да кажат кога, јас сум. Нека цимето не се започне. Главата треба да се покрие. Чекајте, бе, чекај. Главата треба да се покрие со бетон. Јас сум, бе, јас сум. Треба да кажат, рекоа. Кажи како само, чекај. Ја ќе кажат, бре, рекоа да кажат они. Ајде. Она рече, да причекај малку. Затоа ја реков, не си ми. Васи ќе каже. Млад ли човек или постар човек, како таму? Не, да, така, може да си имат некој. Има некој. Како ќе рече така? Како ќе рече така? Така и правиме на сите. Јас како ќе рече? Не, бре, не, рекоа, прашки вие да кажат, да кажат они. Полека, дај. Крене глава ти. Крене глава, Чичо. Крене, крене глава. Ајде, ете, ајде. Работи. Не се прекрсти да му се. Мајсторо, дај го, нека намести. Не, не, исто, знае, горе. Кај треба да гледа? Натаги, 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 еј, ки сонцето, да. На исток, бе. Ха? На исток, на исток, на исток. Полека да не прска. Ваму, Сашко, на исток. Глава ке горе. Абе, кај излева? Сонцето, ај. Ај, занеси го околу. Околу треба да се оде. Навака, навака. Тере, навака, навака. Околу, тере, навака. Ајде, врти околу. Ајде, Добро, после ваму ќе дојде. Главчето, главчето, главчето. Нема исти главата на Алаки. Иде од таа јагнето. Е така. Е така, исти му глава. Три пати ли треба? Како е? Ја не знам. Еднаш? Абе, тоа врти, врти, врти. Три пати врти. Ништо не се покрива. Тук, тук, тук. Нема да може да се покриеш. Тури некој камче. Камче, камче. Сето натаки. Ќе го изваде некој шишко шо има пишано унатре. Тоа е пишанието унатре. Крижање. Има и таклија. Никој не смее да пише. Тоа е црковно. Вие уште рано. А, треба динари, не такви. Три пати. Веднаш. Парите не си. Парите треба да се соберат. Три пати еднаш. На масата парите. Не се сипат парите. Само парите да се несе. Чекај, чекај. Само железни може таму да стави. Железни, зошто? Железни нема. Тука на оваа страна, е. Само пари. Собери, собери, ајде. Чекај, бре, бре. Собери, Илија. Собери, собери. Диме, е така, така. Собирај. Ајде, нека и Рион. Ајде, нека и Рион. Поскоро да се направи, да не се чека. Да се не чека. Уште еднаш, уште еднаш изврти. Два пати. Три пати. Два пати. Два пати, ва уште еднаш треба. А? Ајде, нека се угоде. Ајде, фрла да гори. Фрла, фрла. Ево, уште еднаш. Ајде, за здравје. Ајде, ќе се стави. Е, вам, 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 вам. Ти пази, Диме. Готово, готово. Ајде, тоа се прво таму, ајде така. Ајде, нека ни биде со среќа и здравје. Служиме убаво со неа. Ајде, здравје да ни биде на сите. Стави пари. Бега да замине. Да носи. Носи. Ево, још има, још има. Чекај, човек сте вле уште, не ги собира одма. Ајде, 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 ајде. Железни нека се сипат, а книги нека се соберат. Да, да.